веќе го направивте отворениот ден за ученици, колку ученици беа присутни, како изгледаше отворениот ден, задоволни ли сте од посетеноста? Отворениот ден на училиштето се одржа во петокот на 27 мај и можам да кажам дека сме задоволни од посетеноста. Излезе онака како што беше испланирано. Имавме гости околу 350 ученици кои доброволно се пријавија да го посетат нашето училиште, а ги покривме главно местата од Општина Крушево, Општина Прилеп, Долнени и Кривогаштани. Се организиравме на таков начин да се покажиме во нашето најдобро светло, во смисла да го видат учениците, идните средношколци, се надевам добар дел од нив и наши ученици, да го видат училиштето, зградата, условите во кои што ќе се реализира наставата и воспитно-образовната дејност во целост. И тука подразбирам целосно представување на угостителско-туристичката струка со подготовка на кетеринг од страна на нашите ученици, секако под менторство на нивните професори. Исто така имавме организирано и презентација на проектните активности кои што во текот на учебната година ги избираат учениците. А тука спаѓа и училишниот бенд кој што ги забавуваше гостите со своји настапи. И така повпечатливо можам да речам беше ателјето во кое што нашиот колега професорот Солески Емил имаше организирано завршна изложба на учениците. Можам да речам дека сме задоволни и се надевам дека оставивме добар впечаток кај полуматурантите и дека ќе го изберат нашето училиште. Директорке, зошто би го избрале вашето училиште идните 9 одделенци? Има ли нешто поспецифично, важно, што треба да го знаат родителите и 9 одделенците? Секако дека има, секој за себе би рекол дека неговото училиште е специфично, меѓутоа еве ќе изнесам неколку аргументи со кои ќе можам да ги уверам слушателите дека навистина нудиме нешто поразлично. Пред се нудиме два вида на образование, гимназиско образование и средностручно угостителско образование. Гимназиското образование, како и секаде во Републикава, е исто и кај нас, ги нуди сите профили, поточно подрачја. Учениците можат да одберат без разлика што сме во мал број на ученици во паралелка. Што гимназиското е поразлично во однос на другите, тоа што кога си ученик во паралелка со помал број на ученици, може да се постигне поголем успех. Не е се едно да се учи во паралелка од 34 ученици, каде што во текот на испрашувањата, на повторувањата, утврдување на материјалот, една недоволна спремност на ученикот може да резултира со одговор, со оцена која што не е според неговите желби и амбиции. Друго е, кога истата таква ситуација би се случила во паралелка, каде што учат, да речеме, до 20 ученици. Во што е она друго е, тоа е во можноста да се поправи одговорот, да се поправи впечатокот, да се постигне повисок успех. Другата добра страна е тоа што на овој мал број ученици ми овозможуваме поразнолика настава во смисла она што го учат од во склоп на наставната програма, да можат и да го посетат, да го видат пред се во рамките на нашата држава, а во одредени случаи и надвор од државата. Училиштето може да си ги дозволи овие научни екскурзии и многу често ги реализира, што кај учениците причинува задоволство. Во однос на стручното образование, иако располагаме со мал број на ученици, имаме високопрофесионален кадар, кој што ги менторира на високо ниво, ги подготвува да веднаш после завршувањето на средното образование можат да се вклопат во системот, односно во обштеството, мислам, и да си најдат своје вработување по угостителските објекти. Оваа година новина е тоа што паралелката за тригодишно образование, готвач, келнер, сладкар, е дуална паралелка. Веќе на сите им е познато што значи дуална паралелка. Тоа значи дека
Практичната настава која ја реализираат во реномирани гостителски објекти резултира со паричен надомест од околу 3600 денари на месечно ниво. На ова се додава и паричниот надомест со кој што самиот угостителски собственикот на угостителскиот објект сака да го награди ученикот, се разбира доколку квалитетно, одговорно ја извршува практичната настава. И уште би сакала да кажам дека тој мал број на ученици со кој што ние располагаме во областта на угостителско-туристичката струка редовно ни носи признати награди од објекти, од надпревари не само во Републиката, туку и надвор од неа. Еве, да се пофалам, ние како училиште во кое се изучува угостителско-туристичката струка сме моментално и неколку години уназад единствени учесници на меѓународниот надпревар, гастрономски надпревар во Брач, кој се одржува во Брач во Република Хрватска, и последниве 3-4 години редовно се враќаме со награда, една од прво до трето место. Со оглед на тоа што оваа година уписите ќе бидат поразлични од претходните години, како ќе му возможите на учениците да дојдат поблиску до вашето училиште, бидејќи сепак Крушево и Средното општинско училиште Наум Наумовски Борче е, јас би рекла, обиколено со рурална средина, со општини кои што се рурални. Па начинот на аплицирање ќе биде навистина малку потежок за учениците. Има ли можност како учениците ќе аплицираат и ќе го одберат вашето училиште? Ние сме свесни дека овој нов начин на запишување во средните училишта ќе предизвика многу проблеми и кај училиштата, а уште повеќе кај идните средношколци. Ги имаме тие два дена, 14, во три уписни рока, 14, 15, 21, 22 и 28 јуни, како термини во кои што учениците сами треба да влезат во апликацијата и да пополнат пријава за упис. Крушево ги црпи учениците од руралните места во најголем број случај и предпоставуваме дека тука ќе има проблем. Пред се заради техничките услови кои што треба да бидат исполнети за да може ученикот да аплицира и да се пријави во средно училиште. Меѓутоа, како што беше кажано на обуките, не смееме да оставиме се на случајноста и доколку учениците имаат проблем со електронското пополнување на пријавата, ги покануваме да дојдат во училиштето. Ние сме тука, стоиме на располагање да им помогнеме електронски да се пријават. Значи, се она што за нив представува проблем, ние како училиште нудиме решение. Значи, овие датуми кои што се наведени за пријавување, училиштето ќе биде отворено и ги очекува учениците, доколку не се снајде со електронското пријавување, да дојдат во училиштето. Да, во секој случај, ние сме тука како комисија и секој ученик ќе биде добре дојден и успешно внесен во системот, односно, ќе му се помогне да ја пополни пријавата. Јас сум Зорица Кузмановска, професор по математика, меѓутоа математиката, иако ми е во основата, многу сакам да соработувам со учениците и на вон наставните активности, односно го предпочитам неформалното образование во нашето училиште и пошироко. Нашето училиште соработува со многу младински организации во Реонов, во Републиката, па да не речам и надвор од земјата. И ние секогаш сме тука да излеземе во пресред, да им дадеме ученици кои учествуваат во сите нивни проекти. Значи, нашите ученици учествуваат буквално во сите области, во сите активности средношколски, така да дали станува збор за организирање на изложби, дали станува збор за соработка, дали станува збор за надпревари. Нашето училиште само си организира исто така манифестации, како што е манифестацијата Дева, потоа Рози за Тоше, односно Дочек на маратонците на 16 октомври, така што сите ученици кои се со добра волја можат да земат учество во нашите настани.
Исто така учествуваат и на патување, односно во соработка со Младинскиот сојуз, кој е со седиште во Крушево. Активни сме учесници во сите нивни Еразмус проекти. Учествувавме во Турција, беа две наши ученички во предходната година. Потоа учествувавме исто така во пограничната соработка, односно формирањето на погранични канцеларии со Грција, на една манифестација отворена во Валандово, каде што нашите ученици се дружеа со грчките ученици, студенти, односно млади луѓе. Исто така учествуваме и на други Еразмус проекти со други, дали невладини организации, значи секој што има потреба може да се обрати и ние со на драга волја сакаме да бидеме дел од нивните проекти, а се надевам дека во иднина и самите ќе се организираме и наши проекти, како што се и Еразмус проектите, и повеќе би ги вклучиле сите со ред ученици, дали станува збор за угостителска струка или станува збор за гимназиското образование. Тоа е шансата нашите деца да излезат малку надвор од секојдневието, да ги прошират видиците, да научат да се дружат во ова време кога мобилните телефони и компјутерите им го одзедаат цело внимание, да научат да комуницираат, да научат да дебатираат, учествуваат во дебатни клубови и во проекти кои ги учат како да дебатираат, проекти од медиумската писменост учествуваат. И уште во моментов не знам во кои се други активности. Во секој случај, можноста за активно учество во училиштето му е создадена на средношколците и на сите оние девет одделенци кои ќе сакаат да се запишат во средното општинско училиште на Наум Наумовски Борче. И затоа пак ќе ми биде прашањето, зошто учениците девет одделенци или идните средношколци би го избрале вашето училиште како можност за запишување? Прво би го избрале нашето училиште затоа што постои клима на соработка помеѓу учениците и помеѓу наставниците. Паралелките не ни се многу големи со тоа што ние им обрнуваме внимание на нашите ученици, да не речам како да се наши деца. Можат во секој момент да излезат пред нас со своите проблеми. Имаат многу шанса да учествуваат во сите овие проекти, имаат шанса да прошетаат во републиката и надвор од државата, секако надарените ученици кои имаат свои идеи, можат да учествуваат во национални кампови, во национални надпревари што се организирани од Junior Achievement, со нив соработуваме како младинска организација. Значи имаме соработка со сите можни организации и од сите можни полиња. Дали се работи за надарени ученици кои ќе бидат идни иноватори, дали се работи за ученици на кои што повеќе им оди новинарството, дали спортисти. Сакаме да учествуваме исто така на сите спортски надпревари, тука во Крушево се негува посебно одбојката. Но исто така и скијањето во зимскиот период, нашите ученици се надпреваруваа исто така во Маврово на надпреварите, средношколските надпревари. Секогаш ќе бидат добре дојдени и секогаш ќе бидат срдечно пречекани. Ви посакувам да имате една успешна година, успешна 2022-2023 со нови ученици, нови структури на ученици кои што ќе дадат свој придонес за квалитетно образование, и јас верувам дека заедно ќе успееме еве да ја доближиме оваа информација до сите оние кои што се двоумат или не знаат каде да се запишат. Иако сметам дека и на голема предност е тоа што на пазарот на трудот токму вашата струка или струката која што има средното општинско училиште на Наумовски Борче е најбарана, тоа е угостителство, односно сладкарство, келнерство, куварство, едно од најбараните професии сега на пазарот на трудот. Да, ви благодарам, и таа професија, доста учениците се задоволни затоа што има шанси да се надпреваруваат и во Хрватска и надвор од земјата, и преку Еразмус проектите, значи да изведуваат пракса дури во странство, беа и во Бугарија на две неделна пракса преку Еразмус проектите, а исто така има надпревари во Подгорица, па и во Војводина беа на надпревари, така што тие ученици се нашите идни носители на угостителството, исто така и во Македонија, и нормално дека се добро платени исто како во земјава, така и во странство. Јас сум Сара Македонска, учам во Средното општинско училиште на Наум Наумовски Борче. И јас сум втора година моментално и многу сум задоволна досега на моето путешествие во училиште. Учествувам во многу настани
и сум вклучена исто така во различни проекти и стварно ми е мило што ово училиште дозволува таква можност на учениците. Учиш каде, гимназиско или угостителско? Гимназиско. Кои можности, например, ги нуди ово училиште за гимназиско образование? Гимназиското образование ни нуди можност за сеопшта, за сеопшто и факти познавања. Познавања, да. А во училиштето имате ли можност, имате ли можност да ги практицирате овие работи кои што вас ви се од интерес? Па да, во главно да, имаме можност. Патувате ли некаде преку некои проекти? Се ангажирали училиштето да создаде проекти за учениците? Да, сега баш брзо имавме настан на масум, надпревар, тоест, кој ни овозможи на некои учениците кои учествувавме во тој настан да патуваме. Исто така денеска учениците што се во другиот смер за се на патување во Битола, посетувајќи ја винаријата во Битола. И мојот одговор е да има можност да ни нуди да прошетаме и ангажираност во училиштето. Благодарам. Јас сум Вангели Петрушу, исто така ученик во Наум Номовски Ворче Крушево. Сум втора година, гимназиско образование учам. Се запишав пред се дека во мојов град имаме една прекрасна гимназија, да кажам, една од меѓу најубавите во нашата држава. И со условите кои што ги нуди, и со она кој што не потикнува, не тера да работиме, да придонесуваме за подобар живот на средношколците, за подобра соработка на учениците, соработка со други градови и со градови од други земји. За мене воннаставната работа во ова училиште представува еден предизвик, затоа сум член на ученичката заедница, моментално сум подпредседател. Се трудиме колку што можеме да дадиме на максимум, за да организираме некои настани, некакви проекти со што би го подобриле, едноставно би го направиле поинтересен живот на учениците. Понекогаш често наидуваме на проблеми и на потешкоти во нашата работа, но сепак мислам дека со тек на време тој тимски дух што го создаваме ќе преовлада и ќе полесно ќе решаваме тие пречки и проблеми. Јас ако би те прашала зошто ините деветоделенци би сакале да би требало да го изведе средното општинско училиште Наум Номовски Борче во една реченица, што би рекол? Затоа што во училиште му се нудат повеќе можности, повеќе се потекнување од страна на професорите, на директорот, на општо од училиштето, повеќе се ствара како некоја мотивација за работа. И едноставно имаме подобар однос со професорите него со неголи во другите училишта.